Chicks like you, give us a good name, use your body for the fame game. Нашиот познат джез музичар Владимир Четкар по пети пат ќе настапи во клубот кој го нарекуваат светската престолнина на джезот Blue Note на Менхетен. Настапот е закажан за 8 март, а Четкар на сцената ќе го придружуваат Мотохито Фукушима на бас, клавиатуристот Милан Милановик и Джефри Фахардо на тапани. Како гостин на концертот, кој ќе започне на полноќ, ќе настапи и легендата на Казабланка Рекордс и диско музиката Диси Лару, кој заедно со Четкар ќе го исполни својот најголем хит Катедрали. Истиот ден во Blue Note ќе настапат и музичките джез фанк икони Crusaders, препознатливи по мега хитот Street Life, што таа вечер треба да го исполни соул дивата Ренди Крафорд. И тоа не е се, бидејќи никогаш не се знае кој ќе ја изненади публиката и спонтано ќе се качи на сцената, како што тоа неодамна го направи и Џон Мејер. На почетокот на месецов Дани Димитровска го промовираше видеозаписот за темата Never Give Up во соработка со музичари од Египет и Тунис. Сите тројца амбасадори на S-Paper, светската мрежа за борба против СИДА. А сега за месец март се подготвува нов сингл, кој ќе го најави нејзиниот најнов албум, чија промоција најверојатно ќе биде по летото. Дани изјавила дека во периодов не се случува ништо забавно на музичката сцена. Заедно со бендот подготвуваме сингл, а богами и албум, но опуштено, без форсирање, бидејќи периодов не се случува ништо на музички план, па се што пробуваме да направиме е да се издигнеме над смогот со опуштена музика во домашна атмосфера. Ќе извадиме сингл следниот месец, кое ќе биде готово и видеото, за кое ќе биде задолжен Психо, изјавила рокерката Дани. Откако веќе се етаблира во филмската индустрија и почна да добива посериозни улоги преку кои може да направи успешна кариера, Мила Кунис изјавила дека нема намера да се задржи во актерскиот свет во иднина. Очигледно Мила Кунис мисли дека нејзиното сегашно момче Ештон Качер е оној вистинскиот. Актерката јавно открила дека планира да ја жртвува својата кариера за да се посвети на семејството. Според неа навистина е тешко да се усогласат работните обврски со семејството и токму заради тоа таа го бира семејството. Треба да одлучите дали го сакате семејството или кариерата. Некогаш може да најдете баланс, но тоа е тешко во оваа индустрија, вели Мила, која додава дека никогаш не е повеќе од 2 месеци на едно место, заради што не може да размислува за основање семејство. Но Кунис изјавила дека не планира целосно да се повлече од филмот, туку сака да работи како продуцент, професија која ќе ја овозможи да го работи тоа што го сака и да има семејство. Актерката е во врска со Ештон Качер, иако не сака да зборува за него јавно. Нивните пријатели велат дека врската е сериозна и дека тие двајца наскоро ќе почнат да живеат заедно. Откако пејачката Џенифер Лопес го отпушти својот шофер, пошто тој ја тужеше, а потоа и таа поткрена тужба поради изнуда. Изгледа на крај успеа да најдат компромис. Иако бившиот шофер на славната пејачка и се закануваше дека во јавноста ќе ги изнесе сите нејзини тајни, ако таа не му плати милионска одштета. По контратужбата која судот ја отфрли, пејачката се спогодила со него. Хакок Манукијан, кој беше задолжен за нејзината безбедност и превоз, беше отпуштен поради тоа што со менаџментот на пејачката не можел да се договори околу договорот. Ја тужел Џенифер за неоснован прекин на работниот однос и пробал да ја изнуди 4,2 милиони долари, или пејачката да плати, или тој да ја отвори душата на таблоидите. Меѓутоа Џенифер поднесе тужба за изнуда, која Врховниот суд во Лос Анџелес ја отфрли како неоснована, така што отпосле двајцата се договориле за вонсудско израмнување на сметките. Chicks like you, give us a good name, use your body for the fame game.